Својата иднина со новиот мандатар и најавената владина реконструкција, министерот Благој Бочварски не ја става во никаков контекст. Тој на новинарско прашање останува или заминува од досегашната функција, изјави дека за него најважно е тоа што државата останува и се движи во вистинскиот правец. Најважно е дека правецот на државата останува, а тоа е правецот на интегрирање на државата во евроатлантските структури, односно до европските структури. Се останато е прашање на идниот мандатар кој што ќе донесе одлука со својот тим да продолжи да ги движи овие важни процеси на државата напред. Вакви и слични прашања се речиси секојдневни на сите директни средби на министрите со новинарите, откако е извесно дека од идниот понеделник СДСМ ќе има нов партиски лидер и иден премиер, и откако со партијата Алтернатива е договорено таа да биде дел од владиниот состав, пошто се очекува реконструкција на владата. Во овој владин кабинет Бочварски е единствениот министер од источниот регион.